Почитувани новинари, почитувани граѓани. Можеме уште подобро и уште повеќе. После победничкиот 24-ти конгрес на Социјалдемократскиот сојуз, излегуваме пред граѓаните со сериозна, нова програма за подобра иднина, повисоки плати, уште поголем и посилен развој и посилен напредок на државата. Предвидуваме пет столба кои носат позитивна трансформација за нашето заедничко едно општество. Градиме економски силна и стабилна земја. 100.000 нови работни места и голем раст на сите плати. Тоа е нашиот прв и носечки столб на програмата. 300 евра минимална и 600 евра просечна плата до 2024 година. Грижата за сите е нашиот втор столб. До крајот на новиот мандат, социјалната помош ќе ја примаат 34.000 домаќинства како гарантирана минимална помош, а 65.000 деца ќе примаат детски додаток. До 2024 година, со предучилишно образование ќе опфатиме 60% од децата на возраст од 3 до 6 години. Редот, дисциплината и правдата се приматите на третиот столб, затоа што мора да бидеме правна држава која сигурно чекори на патот кон Европската Унија. Затоа, следува темелно и целосно прочистување на правосудството. Судиите кои застаруваат предмети ќе бидат разрешени по автоматизам на закон. Детална проверка ќе има на имотната состојба на сите судии и обвинители, темелна ревизија на 5% од сите судски пресуди во последните 5 години во случаен избор. Живот по европски стандарди значи и живот во здрава и чиста животна средина и чист воздух, и токму овие стандарди го градат четвртиот столб од нашата изборна програма. Затоа, како и секогаш, се ставаме во функција на обезбедување чист воздух и здрава животна средина, строга контрола и високи казни за загадувачите. Тоа е врвен приоритет во новиот мандат. Тројно повеќе екоинспектори, тројно повисоки казни за фабриките кои немаат екофилтри, двојно повисоки казни за граѓаните кои загадуваат на законски и недозволив начин. Започнавме со мерката зелена нафта, а до крајот на новиот мандат таа ќе биде и целосно бесплатна. Патот кон Европската Унија и успешни преговори се петтиот столб на нашата програма. За само 2,5 години успеавме да докажеме дека сме земја достојна да биде дел од семејството наречено НАТО. До 2024 ќе ги отвориме 80% од поглавијата за интеграција во Европската Унија. Ова се петте столба на програмата кои заедно со персоналните решенија на кандидатските листи ќе донесат нова, чиста победа и продолжување на напредокот уште повеќе и уште подобро. Принципот на родова еднаквост, односно застапеноста на кандидатските листи е 50:50. Со ваква понуда на програма и персонални решенија, никој веќе нема дилеми, ние сме победници на 12 април. Победници сме затоа што се обединивме околу вредностите и визиите што значат развој, напредок, подобар живот за нашиот народ и за нашите деца. Знаеме дека можеме уште подобро и уште повеќе. Затоа на 12 април носиме уште една голема победа за нашата држава и за секој граѓанин.